Судијата Душко Јосифовски го врати од почеток судењето за случајот со шамарите во центар заради тоа што повеќе од 90 дена не се одржало рочиште. Расправа по овој предмет последно беше закажана на 25 септември, но се одложи бидејќи предметот беше земен на увид во судскиот совет. Од кривичниот суд велат дека рочишта се закажувале редовно, но биле одложувани од причини кои не се повина на судот. Обвинение за овој случај беше поднесено во септември 2016-та, а застарува во 2023-та година. Но како и пред три години, така и денеска, судијата повторно ги прозиваше обвинитите за да им го утврди одново идентитетот и ги праша дали се чувствуваат виновни за делото кој им се става на товар. Кога судијата Јосифовски му ги побара личните документи на обвинитиот Милеана Кијаски, тој рече дека тие се во судот. Судија, немам лични податоци кај себе. Се ми е во судот. Имам промени во податоците. Невработен сум. Година дена сум во притвор, затоа не сум вработен. Рече екс-министерот Милеана Кијаски. Адвокатите Димитар Дангов и Дон Чонаков побараа судијата да одлучи кои докази и сведоштва во изминативе три години биле важни за постапката и тие да бидат изведени и испрашувани повторно со оглед на тоа дека сега има и нов тужител. Но ова се спротистави обвинителката Фатиме Фетаи, која кажа дека нема промена на обвинителниот акт и предложи досега изведените докази и веќе со слушаните сведоци само да се прочитаат на што судот се согласи. Судот го прифати и предлогот на обвинителот да му се суди во отсуство и на екс-премиерот Никола Груевски. Во досегашната постапка за потикнување на насилство, што се случило при протестите пред Обштина Центар во јуни 2013 година, вина признаа Томислав Лазаров и Јордан Ристевски, пошто добија условни казни.